што не ме видел како судам, само ме виде дека сум женско, тој беше играч. И ми вика, девојче, ти не си за тука, као определи се за друго нешто. И после утакмицата не ми кажа ништо. Навистина е историски момент и сите ние колегите од Фелата се радуваме на ова и е уште еден голем поттик за новите идни генерации кои што ги очекуваме и следат после неа. ФИБА Европа им нуди голема шанса, посебно сега и акцентот е ставен на женските судии. Треба се докажеш три пати повеќе, дека, например, истиот фаул кој ќе го свирнам јас, кој ќе го свирна некој машко, на мене има реакција, а на машкото што ќе го свирне фаулот нема реакција. Ама сега е друго, сега не ми реагираат. Модерното кошаркарско судење дозволува да без разлика на пол судиите се рамноправни на теренот, како и на теренот така и вон него. Женските се подеднакво со нас, дури да кажам таа некоја нивна интуиција некогаш е предност за разлика од нас машките судии да кажам. Мислам дека едноставно исто боле, нема тоа дали е машко или женско. Се едно, нема врска. Мислам дека тек сега треба да се оправдам тоа што го стекнав, до вербата што ја стекнав. Мислам дека сега тек треба да сгризам, да речам. Се надевам дека ќе бидам инспирација за другите девојки да ја добијат истата шанса што ја добив јас.